Скромна ќе биде трпезата во македонските домови за великденските празници. Пазарите денеска во пресрет на најголемиот христијански празник се раздвижени, а граѓаните купуваат помалку за разлика од претходните години. Економската криза велат дека силно удрила врз џебот и најголемиот дел од нив празникот ќе го поминат без јагнешко месо. Наместо тоа, велат тие, ќе побараат поевтина алтернатива. Има све богато, само здравје да има. Што си испазаривте за овој Великден? Све што треба, празникот кажува што. И мевце испазаривте? И јагне, да. 700 пари не само ги стискам. Никако. Поскромно од лани? О, лани петка, сега на... тешко е. Лани имавме јагнешко место, цело јагне. Сега немамо јагне. Сега ќе идемо стекке заемо. Скромно, скромно, скромно. Што ќе недостасува на трпезата? Месо. Месото е один. И продавачите на пазарите делат истата мака со купувачите. Велат дека кризата ги погодува и нив. И свесни се дека луѓето ќе бидат приморани да скратат од многу продукти на нивната великденска трпеза. Па, сиромашки. Нема народ пари. За разлика од лани? Подолу. Се сеќа, да. Луѓето купуваат, се ценкаат? Па да. Да, гледа динар, два, да биде по-ниска цена. Тоа е проблема. Нема народ пара, тоа е со сила ова. Значи, скромен Великден? Да, да. Има некој само со лепче и со графче ке го пречек. 500 динара кило месо. Имаат пари. Кога може секој да иде со кола посебно, со нови коли, джипови, а за храна мора да се... Се ценкаат ли сега пред пазните? Не се ценкаат. Наравно, си ги знае дека нема наше производство. Само ја имам компир домашен. Продажбата е исто. Значи, може че скратат од месо, ама ова е основно нешто компир продавам. Самата атмосфера е празнична, излезени се, сака да пазарат, но сепак цените се бариера која ќе им попречи околу словењето на целиот тој семен ручек. Инаку, според последната владина одлука, килограм граф треба да се продава 95 денари, исто колку и килограм домати и краставици. Зелената пиперка треба да чини 100, кромит 70 и 110 денари килограм леќа.